Јане Сандански е познат по неговите размислувања и борба за создавање на слободна и независна Македонија. Не бугарска Македонија сакаме ние, туку Македонија на македонците. Македонија ослободена од тиранијата, пишува Сандански во писмото кое во 1904-та го упатил до жителите на Мелник. Тоа е учесник во Илинденското востание, Младотурската револуција и Балканските војни. Поради својата непроменлива борба за слободна Македонија, убиен е во 1915-та година во Пирин.